Здраво, јас сум Ива. Ова се кратки вести од IT индустријата. Како ветеран во финансиската индустрија со повеќе од 20 години искуство, Благоја Хамамџиев веќе подолго време се обидувал да изнајде решение за еден од најголемите проблеми со кои се соочуваат оние кои работат на финансиското планирање. Во овој процес пак, тој успеа да го создаде и најфинансираниот македонски стартап во рана фаза, Моделикс. Во текот на изминатата деценија, регионот на Југоисточна Европа се истакнува како плодна почва за развојот на еден млад претприемачки дух. Во срцето на оваа трансформација вдомени се ризичните капиталисти кои вложуваат во потенцијалот на овие стартапи и компании. На листата се фондови како Vitosha Venture Partners, Underline Ventures и Presto Ventures. Воден од новите технологии, промените во регулативата и развојните очекувања на потрошувачите, финтек секторот е подготвен за значителни трансформации оваа година, преку трендови како што се вештачката интелигенција и отвореното банкарство. Развојот на вештачката интелигенција е во полн ек, а со текот на времето таа полека ќе го преобликува светот и начинот на кој што размислуваме, работиме и учиме. Во оваа насока, една таква новина е и промпт инженерството и сите можности што ги нуди.